дойде повторно ден за поклонување пред големи чин на шестени на македонски синови кои возлюбили во татковината на Тавија, огромен изчекор кон слободарството, изгресовице и самобитността на родената крутка. Денес славиме 126 годишнина од Одомли, 23 октомври 1893 година, денот кога е постановена на Сербската организација во долговековното македонско постоење на трешната македонска революционерна организација ДОМР. Споменот на тој ден пренесуван од колено на колено, од генерации на генерации останува да живее во секоја македонска душа, во секое македонско патриотско срце, во сечи македонски ментален склоп. Што ли ќе се случише со Македонија во подоцнежното испишување на собствената историја да не се случише тој 23 октомври? Што ли ќе се случише со татковината да не беше решителността, вербата и возлюбеността на Македонија на шестени на учениците? Но се случи она што сите ние денес го славиме како ден на македонската революционерна борба. Се случи денот кој со црвена боја е забележен во нашите календари. Токму тој ден не се обрати денес овде, за да можеме да ја споделиме почетта, гордоста и радоста што сме сведоци на еден голем празник, што сме потомци на оние кои ја создадоа првата всемакедонска организација и идејата за автономна Македонија. Тоа е денот кога се испишува оваа страница од македонската историја, во која се препознава вечната кауза за независна и самостојна држава. И ајде да се потсетиме. Една од клучните фигури од оваа страница е секако Иван Хаџиников. Тој во летото 1893 година се вратил во Софија од Швајцарија. Му било кажено дека е одредено да биде учител во СЕС. Тој го одбил тоа и заминал во Солун, каде што отворил книжарница. Една година пред тоа, Иван Хаџиниколов имал среќа со Гоце Дълчев, на која било договорено создавање на организацијата внатре по Македонија, која ќе се бори за нејзина автономија. Гоце, кој тогаш имал само 20 години, рекол дека тоа треба да, за тоа треба да помине уште една година, период кој му бил потребен да го заврши военното училиште. Па бидејќи немал намера да остане офицер во Бугарската армија, бил решен да се врати во Македонија. Тогаш ќе дојде во Солун, ќе зборуваме за тоа прашање и ако има услови, ќе ја оствариме организацијата. По една година од таа среда, кога од Гоце немало ни глас, ни абер, на 21 октомври 1893 година покрај морето во Солун се сретнале Иван Хаџиниколов, Андон Димитров и Дамен Груев. Тие повеле разговор за потребата од основање на револуционерна организација и во тој разговор паднал договор за клучната средба два дена подоцна на која покрај нив тројца требало да присуствуваат уште тројца македонски дејци, нивни истомисленици. Така и се случи. На 23 октомври во куќата на Иван Хаџиниколов пристигнале уште петтина македонски родилници. Тоа били доктор Христо Татарчев, лекар родом од Ресе, Дамјан Груев, учител родом од село Смилево Битолско, Петар Оп-Арсов, учител родом од село Богомила Ведешко, Андон Димитров, учител родом од село Ајбатово Солунско и Христо Патанџиев, учител родом од село Гуменџе Енџе Бардарско. С тие заедно со домакинот Иван Хаџиниколов, книжар од Солун, родом од Кукуш, го одржале основачкиот состанок на оваа организација. На истиот, шестината македонски интелектуалци го формирале Македонскиот револуционерен комитет како основ за внатрешно-македонската одринско-револуционерна организација, која има за цел борба за освободување на Македонија со собствени сили,
изпитувањето, работењето како идејната поставеност на организацијата. Било одлучена организацијата да действува револуционерно и сите активности да ги спроведува строго конспиративно. Основачите одлучени действувањето да се изврши на територија на Македонија, во нејзините природни, етнички и историски граници, а во организацијата да членуваат лица родени или лица кои живеат исклучиво во Македонија, без оглед на нивната верска или национална припадност. Дискусиите се одвивале во правец на автономност на Македонија со цел да се искористи членот 23 од Берлинскиот договор. Основачите почнале да кишират своите револуционерни идеи меѓу прогресивната младина во Солунската екзархијска машка гимназија. Како резултат на тоа, учениците во гимназијата создале окружоци, конспиративни групи и други форми на сдружување, а по завршувањето одели во своите родни места каде што вршеле агитација. Младите студенти и нивните професори станале стожерот, односно движечката сила на револуционерните активности во рамките на организацијата. Емисарите на ПОРО вршеле обиколки по селата во Македонија и Одеска Тракија и формирале местни комитети. Откако на тој начин се формирала структурата на организацијата, започнал и процесот на создавање во оружени чети, како и набавка на оружје по нелегални канали од Бугарија и Грција. Една година по формирањето на организацијата се приклучува и Гоце Делчев, а подоцна и Ѓорче Петров, и плејара други македонски дејци со што внатрешната македонско-одринска революционерна организација добила на поголема организираност и значење патури и успеала да наметне паралелен безблокодржавен систем кој функционирал безпрекорно. Таквиот систем обстојувал се до 1903 година, кога бил крунисан со илинденската епопеја славното востание во Крушево, кој е резултирало со Првата република на Балкан. Овој денешен голем празник заслужува да го носиме во нашите срца. Затоа што денот на македонската револуционерна борба е еден од најсветлите бисери во секојдневниот македонски историја. Славењето на денот, кога е вкоренета идејата за конечно ослободување на Македонија од отоманството, во исто време представува и славење на втемелувањето на националниот идентитет, но и на вечниот порив за самостојност и независност. Славејќи го овој ден, не смееме, а да не се присетиме на храбрите дела и на нашите предци, на нашите прадедовци и дедовци, кои токму од ВВРО револуционерната идеја ја црпеле за својата сила и својот морал. Љубовта кон Македонија, љубовта кон родната грудка и љубовта кон слободарското сонце за нив била многу поголема од љубовта кон собствените животи. Нивната саможертва, нивната посветеност и нивниот амарет треба да ги почитуваме, негуваме и славиме. Ние, сегашните генерации македонци, треба и мора да бидеме горди